Унапредена е алатката за наплата на сметките кон јавното претпријатие Чистота и зеленило. Кумановци, освен што можат електронски да ги плаќаат своите сметки, ќе можат да извршат и увид на наплатата, неподмирените сметки, преку регистрација на самата алатка. Електронската наплата во ова претпријатие започна да функционира пред две години во време на корона кризата, со цел да се спречи метежот пред наплатните центри. Оваа алатка не беше во најдобар ред и им претставуваше проблем на самите граѓани при наплата. Затоа оваа алатка сега пред недела дена е унапредена и веќе е воведена апликација, што значи можност за граѓаните да создаваат корисничко име, јузернејм, да влезат преку апликацијата која што им ја нуди јавното претпријатие и на тој начин да вршат уплата на самите сметки, меѓутоа и преку таа алатка ќе имаат можност да видат колку сметки им заостануваат, колку долг имаат према самото јавно претпријатие и на тој начин се надеваме дека нема да се создаваат дополнителни метежи во наплатните центри. Како оди времето, современиот начин на живеење, граѓаните се повеќе се преориентираат кон плаќање на сметките електронски. Од една страна ова претставува и подобар начин и помали трошкови за самото јавно претпријатие, а од друга страна им нуди услуга на граѓаните да не се расшетува, да не одзема дополнително време при плаќање на сметките и им ја нудиме оваа можност како јавно претпријатие. Од претпријатието информираа дека се задоволни од целосната наплата која се движи од 80 до 90 проценти за физички и правни лица.